Според резултатите од последната анкета што ја спроведе реномираната и угледна агенција за истражување на јавното мислење Брима Галуп, 38,3% од испитаниците се изјасниле дека лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски повеќе се грижи за националните и општите интереси на Република Македонија, а само 17,2% сметаат дека лидерот на СДСМ Зоран Заев е поголем патриот. Груевски е изборот на граѓаните кога е во прашање премиерската функција. Тие сметаат дека првиот човек на владеачката партија е подобро решение, доколку треба да се избира помеѓу него и претседателот на опозицијската СДСМ Заев. Дури 42,5% се изјасниле дека би го избрале претседателот на владеачката партија. За Заев се одлучиле само 24,1%. Македонците категорично ги одбиваат ставовите на Зоран Заев за употребата на албанскиот јазик. Дури 70,6% се изјасниле дека не ги прифаќаат ставовите на првиот човек на СДСМ. Само 17,9% се согласуваат со Заев околу ова прашање. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија не е подобра алтернатива од ВМРО-ДПМНЕ, сметаат поголем дел од македонските гласачи. Дури 50,8% веруваат дека актуелната власт е подобра алтернатива, а речиси половина помалку, односно 26,7%, се со спротивно мислење. Ставовите на ВМРО-ДПМНЕ се поблиску до ставовите и личните убедувања на граѓаните. На прашањето, без разлика дали би гласале или не, која партија е поблиску до вашите ставови и лични убедувања, 37,3% се изјасниле за ВМРО-ДПМНЕ, а 21,6% за СДСМ. 45,5% од македонските гласачи веруваат дека ВМРО-ДПМНЕ ќе победи на следните избори. На прашањето според вас, кој би победил на следните избори? 16,6% пак сметаат дека СДСМ би извојувала победа. Според македонските гласачи, ВМРО-ДПМНЕ генерално има поголема поддршка од граѓаните. Инаку Брима Галуп, која ги изработува истражувањата на јавното мислење за потребите на престижниот американски Интернационален републикански институт, ја спроведе анкетата на барање и во соработка со неделникот Република. Теренската анкета за испитување на јавното мислење на граѓаните во однос на повеќе прашања поврзани со актуелните политички теми е спроведена во периодот од 11 до 17 ноември 2016 година, при што се анкетирани 1006 испитаници на возраст над 18 години.